На сите ни е потребен здрав сон, но кога истиот ќе биде нарушен, сето тоа може да доведе до низа здравствени компликации. Со доктор Камилија Бушлетик, пулмонар алерголог од Аџибаден Систина, ова саботно попладне ќе зборуваме за ноќната или слип апнеа, а пропратен дел од сето ова е и рчењето. Всушност овие ќе бидат нашите две денешни теми. Овој дел од емисијата е Се разбира контактен, бидете дел од разговорот и со вашите прашања вклучете се во истиот. Добре ни дојдовте, доктор Камилија. Добре ве најдов. Споменав здрав сон. Што всушност се подразбира под тој термин, односно колку часови во текот на денот ни се потребни или спиење за да може еден човек да функционира нормално? Здрав сон две работи треба да исполнува. Едно е сатницата која што ја спомнавте, а друго е правилна архитектоника на сон. Сатницата на сонот варира зависно од тоа возраста колкава е на, значи, оној кој што спија. Како е помала возраста, потребата од подолг сон е поголема. Како старееме, ни се намалува потребата за спиење, но во основа еден возрастен човек треба да спие од 7 до 9 часа. Значи од 7 до 9 се остава еден простор заради тоа што не за секој човек и не за секој еден ист човек во различни ситуации потребата од сон е иста. По однос на архитектониката на сонот, еден сон е составен од циклуси, обично од 3 до 6 циклуси, а еден циклус значи два типа на делови од сонот, тоа се рем и нон-рем, сигурно и во овие секојдневни часописи се стретнале. Нон-рем е една фаза од сонот која што ни овозможува да ни се одмори телото, а ремот фаза или фаза во која што нашите очи брзо се движат е фаза од сонот која што дава можност да ни се одмори мозокот. Тоа е фазата во која што сонуваме? Точно така. Да им појасниме на гледачите? Тоа е една фаза во која што самиот сон уствари значи изолација од надворешна средина, значи оние дразби од надвор не допираат до нас, иако мозокот и телото и сите органи се и такако живи. Во таа фаза на нон-рем ние сонуваме, со тоа што за да не ги движиме рацете, бидејќи кога го сонуваме, тоа ќе го преживуваме, постои една комплетна парализа, привремена секако на целокупната мускулатура, освен на мускулите кои што ги движат очите, испаѓа дека очите ни контролираат кога другите мускули ни спијат, и на еден мускул кој што е главен мускул на дишењето, а тоа е диафрагмата. Споменав, денешната тема е всушност ноќната или слип апнеа. Тоа е најчестиот облик на пореметување во процесот на дишењето за време на спиењето. Ајде да им појасниме на гледачите што всушност представува слип апнеата. Па самото име кажува, значи слип во сон, апнеа значи пристанок на дишање. Кога пациентот сега, пошто тоа е веќе еден патолошки дел, значи престанува да диши додека спија и после извесен период, значи он рипа, се буди и повторно го продолжува, значи, спиењето. Затоа е тоа болест ја викаат на оние кои што рчат, бидејќи најчесто се јавува кај оние луѓе кои што рчат. Значи имате, слушате звук на рчање, по некое време престанува тој звук да се слуша и по некое време, извесен период од повеќе од 10 секунди, истиот тој човек рипа, се буди и повторно продолжува да спие. Обично овие проблеми ги пријавуваат на тој што рчи оние кои што спијат покрај него. Зборуваме за прекини во дишењето за време на спиењето. Колку временски се долги тие? Колку секунди траат? Знаат ли да траат некогаш и по една минута, што мислам нели дека е премногу долго и веројатно е причина плюс зашто луѓето треба нели да се јават на лекар, и што во тие моменти се случува со мозокот, со срцето? Па, ние при секое вртење, например, и промена на позиција на тело додека спиеме, престануваме на некој начин да дишиме, но тоа не е една патолошка апнеа, за да кажеме дека тоа има значење од медицински аспект, треба тој престанок на дишење да биде повеќе од 10 секунди. Максимум колку што е измерено, по она што го кажува литературата, е 3 минути. Значи во период од 10 секунди до 3 минути престанува дишењето. Ако престане дишењето, тогаш нормално дека основната функција него, таа размена на гасови, е нарушена. Имаме пат на кислород и пораст на
јаглеродниот диоксид. Нашиот мозок толерира во извесен период оваков престанок на дишење и пат на кислород, односно на пораст на CO2, до еден извесен период кога, бидејќи ако трае подолго би се угушила, го не буди и се воспоставува нормално едно повторно дишење за да може оваа размена да продолжи понатаму. Ако зборуваме за пациент или човек кој што имал престанок на дишењето од 3 минути, како се чувствува тој понатака во текот на денот? Има ли потешкоти, бидејќи сепак 3 минути не се воопшто за потценување? Па, потребно е да се знае колку пати тоа се случило во еден сат. До 5 овакви намалени, значи, дишења или комплетно изгубени се смет на саат, се смета дека е се уште во нормални граници физиолошки. Ако пациентите престануваат да дишат повеќе од 5 пати, тогаш се прави една градација на слип апнеа која може да биде од лесен, среден и тежок степен. Лесен оди од 5 до 15 пати на саат, значи овакви апнеи, потоа имате од 15 до 30 се средно тешки и над 30 веќе овакви престанци на дишење на саат представуваат тежок степен на апнеа во сон. Бројката може да изнесува и повеќе од 100 пати. Тоа значи дека вие имате пациент кој што 100 пати и повеќе на саат се буди и продолжува, значи не само што се буди, него престанува да диши, се буди и повторно продолжува да диши. Самиот овој податок ukazува дека сабајлето ќе се разбуди со главоболка, една дневна поспаност, потребна за преспивање. Во оној момент преку денот кога нема некоја физичка активност, значи прв престанок на физичка активност и он во било која состојба заспива, исто така и повлекува низа на други сериозни заболувања од кардиоваскуларниот систем, мозокот, ендокринолошки заболувања како што е дијабетот и многу други. Со доктор Камилија Бушлетич разговараме на тема слип апнеа и проблемите со рчењето. Овој дел од емисијата е контактен на 30766777. Ве очекувам да ни се јавите. Се разбира доколку имате прашања во врска со темата. Ајде да позборуваме и за ризик факторите или за најчестите причинители. Зошто се појавува ноќната апнеа кај луѓето? Па еден од основните фактори е зголемената телесна тежина. И постои еден посебен облик на тоа се болести кои што се однесуваат на пореметени дишења врзани во различни состојби. Тоа е например кај луѓето кои што имаат прекомерна голема тежина, се јавува тој така наречен хиповентилационен синдром, кој е најтежок облик на апнеа во сон. Значи тежината е таа која што прави да пациентите престануваат да дишат. Понатаму може да биде генетски предодредено, затоа што, како што напоменав, врзано е со хрчењето. Се смета дека во фамилија во која што родителите и рчат, постои или некој од членовите рчи, постои голема веројатност да и другите членови рчат, значи постои генетска една предиспозиција. Рчењето е врзано и слип апнеата и со други заболувања, како што се од респираторниот систем, хроничните заболувања, една астма, една хронична обструктивна белодробна болест. Понатаму оди често кај луѓе кои што се пушачи, бидејќи постои една хемиска иритација на слузницата и оток на слузницата на носот и горните дишни патишта, кој што може да биде причина за една обструктивна слип апнеа. Кај некои други ендокрини заболувања, како што е акромегалијата, тоа се оние луѓе кои што имаат голем нос, па едно патолошко пореметување на хипофизата, или пак луѓе кои што имаат намалена функција на штитната жлезда, исто така може да имаат зголемена можност за една ваква состојба како што е апнеата во сон. Според податоците на Светската здравствена организација, околу 100 милиони луѓе во светот страдаат од слип апнеа. Статистичките податоци за Македонија велат дека оваа болест дека годишно се диагностицираат околу 50 на пациенти, но реално нивниот број е многу поголем. Зошто? Што вели вашето искуство во однос на таа статистика за Македонија и зошто е толку важно навреме да се преземат соодветните мерки, односно да се диагностицира пред се и понатаму соодветно да се третира, односно лекува? Па, кога зборуваме за бројки во Македонија е многу тешко.
Значи, ние немаме епидемиолошки податоци многу добри, поготово за едно вакво заболување за кое што во последниве години повеќе се зборува, многу малце порано и мислам дека ни здравствените работници, а уште помалце оние кои што страдаат од болеста знаеа што им се случуваат. Се смета дека негде од прилика 5% од светска популација боледува од ова болест. Кај нас ние малце касниме, меѓутоа веќе се работи доста слеп апнејата. Проблемот е што голем дел од луѓето не се ни толку информирани, не знаат. Не знаат и многу е интересно што од кога ќе им се случи некоја несакана случка, имавме пациент кој што имаше сообраќајна несреќа, он почнал сам да бара на интернет зошто тоа му се случило, бидејќи нити бил во алкохолизирана состојба, нити некое друго заболување, а не се сеќава како успеал да го направи сообраќајната несреќа и сега веќе меѓу себе исто така пациентите се наоѓаат, дури успеваат и да се препознаат, па да ви донесат и некој пријател или познани кој што случајно го сретнале и да препознаат дека и тој има слеп апнеја и да дојде. Значи генерално е послабото знаење за ова болест меѓу популацијата, така да емисиите од овој тип и како се погодни за да може понешто ќе го зборуваме да се препознаат што им се случува. Вие ги споменавте сообраќајните незгоди, токму примерот со пациентот. Вистина ли е дека ако се игнорира овој проблем или луѓето честопати не знаат дека можеби се соочуваат со ваква здравствена состојба, ако се игнорира овој проблем може да се скрати животниот век на луѓето и до 10 години и при тоа да се зголеми ризикот од такви сообраќајни незгоди затоа што најчесто таков тип на луѓе заспиваат додека возат. Колку има вистина во сето ова? Многу. Многу има вистина, поготово колку е потешка слеп апнејата, толку се поголеми овие проблеми. Таа прави страшна дневна поспаност, а сонот е нешто што ние не можеме да го контролираме. Ако некој работи во секојдневниот живот може да ги контролираме, за контрола дали ние ќе заспиеме или не може. Ако пациентот, замислете, има 100 станувања во 1 сат и за бајлето, он буквално ако правиме и муабет, значи на јавно место и во тек на муабет не се случува пациентот да не заспие, бидејќи не може да контролира. Имаше и разни случувања да се случува тоа на семафор, додека се чека да се промени бојата на семафорот, да се успијат. Истото се случува и во тек на возња, на жалост, и сигурно голем број на сообраќајни несреќи се настанати на тој начин, а реално и не биле свесни нити оние кои што ги направиле, нити оние кои што биле дел од таа сообраќајна несреќа што всушност им се случувало. А скратувањето на животот 10 години можеби и повеќе, затоа што ова болест е исклучително подмолна, го напаѓа и срцето, генерално прави една изразита напредната во многу помлади години атериосклероза. Последиците од разни типови на аритмии се големи, склоност према мозочни удари, висок притисок кој што тешко се регулира и сето ова настанува многу подмолно, но компликациите и последиците се огромни по пациентот. Да го слушаме прашањето од нашиот гледач. Добар ви ден. Се слушаме, во програма сте, повелете со вашето прашање. Дали имаме некого на линија? Добро, веројатно имаме некои технички проблеми или можеби гледачот не беше доволно трпелив, како и да е, отворени сме за вашите прашања. Ајде да кажеме, ги споменавте всушност дека е многу подмолна болест и дека голем дел од луѓето можеби ја имаат болеста, а не знаат. Како да ги препознаеме симптомите? Па, во основа е ако се разбудите наутро и после сон од 8 сати или 9 сати имате потреба се уште да спиете, тоа е еден од параметрите. Понатаму, ако во тек на денот имате постојано потреба за дневни преспивања, ако при неправење на некоја физичка активност ве приметуваат дека во секунда заспивате, исто така еден параметар. Ако наутро се будите со суво грло и болки во грлото, исто така може да биде знак. Утринска главоболка, висок притисок кој што е изразит во утринските часови, а може и да се регулира во тек на денот, или е многу типично да се тоа малигни хипертензии кои што многу тешко реагираат на медикаменти. Пациентите исто така се жалат на интензивно потење, поготово во предел на вратот и на главата, и чести станувања навечер за мокрење.
Ајде да видиме дали ќе имаме среќа со вториот гледач. Добар ви ден. Добар ден. Повелете, во програма сте, ве слушаме. Вака, јас имам син од 27 години. Добра. Пред скоро една година почнува да хрчи. И кога си дојде од работа, седнува, легнува и секундарно заспива. И почнува да хрчи. Дали има некаков лек, некаква помош да му се помогне да престане со тоа, или ќе треба да се јавиме на доктор, на лекар, да видиме што може да... Ви благодарам многу за прашањето. Што би додале на сето ова? Па, прво да кажам што значи рчење. Значи, ние кажуваме рчење. Рчење значи оној звук нормално, што го слуша, што не вознемирува, чисто пати може би од нашиот кревет или од соседната соба. Звукот настанува кога во горните дишни патишта имаме некое стеснување, кое може да биде анатомско предизвикано или може да настане во тек на сонот, и кога воздухот кој што се вдишува и издишува најде на такво стеснување како препрека, прави едно турбулентно движење кое што дава вибрации на меките структури на нашето ждрело, значи и на горните дишни патишта, и дава еден таков звук. Причината за ова може да бидат најразновидни. Значи, едно се, затоа и не можам да одговорам конкретно на ова прашање. Прво, не знам дали пациентот има затнат нос, пошто една од причините за хрчење е затнат нос. Дали има зголемена телесна тежина. Дали има некоја анатомска малформација во смисла луѓе кои што имаат поголема димензија на јазикот или проблеми со долната вилица, исто така може да бидат причинители, значи да дадат едно хрчење. Друго, може да биде причина ако се консумираат големи количини на алкохол, бидејќи алкохолот ги олабавува, прави една мускулна релаксација на мускулите на ждрелото, па и тоа да биде причина за хрчење. И некој пат и многу често причина за хрчење може да биде и позицијата. Ако лежиме на грб, можноста да хрчиме е многу поголема отколку при една бочна позиција. И уште многу други фактори кои што влегуваат во секој случај ќе советуваме дека треба да се обратат на лекар и дека рчењето воопшто не треба да се игнорира како проблем. Не, рчењето не треба да се игнорира како проблем, бидејќи тоа е еден знак кој што укажува за опасност. Опасност од слип апнеа. Меѓутоа, со една напомена, не секој што рчи има слип апнеа. Значи, зависи од тоа и каков рчар сте. Значи, имаме лесен, среден и тежок тип. Тежок тип е оној рчач кој што рчи секоја ноќ и кој што можете да го слушнете од соседната соба. Значи, се смета дека звукот на рчење може и до 100 децибели, тоа е страшно јак звук, и дека кај овие кои што се јаки, значи рчачи, тие се до 50% и повеќе со една слип апнеа. Ако го имаме се уште на линија гледача, да го вклучиме. Добар ден. Веројатно не бевте трпеливи. Пред крајот на разговорот да кажеме и за процесот на диагностицирање. Што представува полисомнографијата? Полисомнографија е едно испитување, кажува самото име, значи тоа се испитуваат повеќе параметри во тек на сонот, или се вика една студија за сон. Се состои од правење на ЕЕГ, кој што ни дава можност да ги следиме архитектониката на сонот. Понатаму имате се гледа со два појаса дали во тек на спиењето имате движење кога настанува тој престанок на дишење или редуцирање на дишење, дали имате движење на градниот кош и стомашната мускулатура. Понатаму се прави ЕЕГ снимање, се гледа колкава е фреквенцијата на работата на срцето, колкава е оксигената сатурација, бидејќи една хипопнеа и апнеа оди со пат во кислородот од 4%. Исто така се следи камера, се снима пациентот за да се види дали он станува, какви се движењата во тек на сонот, и ЕМГ се прави на мускулатура. Тоа затоа се вика и полисомнографија, значи многу
многу параметри кои што се испитуваат во тек на сон, за да може да се постави прво диагноза и понатаму што е многу битно да се одреди кој тип на слип апнеа има пациентот, пошто тоа се различни типови што е многу значење и за понатамошниот третман на пациентот. Само на кратко, пошто е при крај веќе, имаме обструктивна слип апнеа, каде што престанокот на дишење е условен од обструкција на горните дишни патишта, може да биде и од сама дебелина кога во сон се релаксира мускулатурата и сколабира, за се отвара ждрелото и воздухот кој што го вдишуваме не може да оди до белите дробови, и уште еден тип на слип апнеа која што настанува како резултат на тоа што мозокот не испраќа информации на мускулатурата за дишење за да може да настане акт на дишење. Доктор Камилија, што вели вашето искуство? Важат ли македонците за народ кој што многу рчи? Ја мислам Или да. важат за луѓе кои што го игнорираат свесно тој проблем? Па сега, значи ние сме народ кој што сака убаво да се најаде, значи кој што сака да се напие убаво, значи уживаме во животот, а не сакаме многу да вежбаме. Па сето ова како една од последиците води изголемена телесна тежина и рчењето е, мислам и така, како и слип апнеата проблем во Македонија за кој што треба да се зборува и да се работи. Кој најмногу или повеќе страда од слип апнеа и од рчење? Дали повозрастните и колку често се случува да бидат овие здравствени состојби присутни и кај помладите, односно кај децата? Па секој од нас во животот имал само не патолошка, него слип апнеа кога му бил затнат носот и кога имал настенка. Не се поштедени ниту децата, ниту возрастните. Од година и пол веќе децата можат да хрчат, значи на мала возраст се јавува, особено е изразено измеѓу 3-та и 6-та година, кога третиот крајник е јако изразен во дечијата популација, но хрчењето некако се зголемува со тек на годините, достигнува свој максимум на 50 годишна возраст, кога повеќе е застапен кај машкиот пол. Од 50 до 70 година хрчењето е во една фаза на стагнација, кога на мажите им се придружуваат и жените, бидејќи прогестеронот е хормон кој што до ова возраст, додека менструалниот циклус не штити на некој начин од слип апнеата, а после тоа, значи, се изедначува машката и женската популација. Така да може да се јави на било која возраст, почеста е кај оние кои што имаат поголема телесна тежина, но и тука нема правило, бидејќи е многу битно каков е распоредот на мускулното и масното ткање и конституцијата на еден човек. Но важно е да напоменеме дека е состојба која што може да се лекува, само нели потребно е навреме да се преземат мерките. Како оди процесот на лекување? Па откако ќе се постави диагнозата и ќе се одреди типот, имаме различни типови. Кај лесна слип апнеа, ако е пациентот со зголемена телесна тежина, обавезно прво му се напоменува да ослабе, ако има некоја малформација анатомска да се острани. Меѓутоа златно правило за лекување е користењето на тие така наречени СИПАП или БИПАП машинки. Тоа се машини кои што зимаат воздух од надвор, го компримираат и под притисок го уфрлаат во нашите дишни патишта, за да може тој колапс на мускулатурата и затварање на дишниот пат да се отвори и пациентот да не се буди, него да има еден здрав и нормален сон, за да може наредниот ден да функционира, а не само тоа, него и е превенција од сите оние заболувања кои што само ги допревме, бидејќи темата е многу голема, би ги превенирале и да ни даде можност да старееме здраво. Верувам дека допревме до нашите гледачи, дека влијаевме на нивната информираност и дека ако се соочувале со некој од овие симптоми ќе ги преземат соодветните мерки. Ви благодарам за одвоеното време оваа сабота.